со голем хуманитарен концерт на кој ќе настапат голем број имиња од македонската естрада. Група граѓани од Велес ќе се обидат да ги обезбедат потребните 30.000 евра за операцијата на малата Тамара во Хрватска. Со оглед на тоа дека за Тамара секој ден е од исклучително значење, овие луѓе решија да се обидат да ѝ помогнат додека се чека на одлуката на надлежните институции. Концертот е предвидено да се одржи на 27 овој месец со почеток во 20 часот во спортската сала Гемиџи. Влезниците за истиот ќе бидат пуштени во продажба по цена од 100 денари. Успеавме во доста краток период да договориме учество на голем број изведувачи од македонската естрада, меѓу кои влегуваат Нада Талевска, Викторија Лоба, Наташа Малинкова, Рената, Мики Секуловски, Виктор Апостоловски, Нина Јанева, Роберт Билбилов, Александар Тарабунов, Димитар Андоновски, велешките групи Соната и Виртус и уште ред други изведувачи кои што ќе сакаме нивните имиња малце да ги задржиме во тајност, со цел да има, нели, поголем успех концертот кој што планираме да го одржиме на 27 ноември во спортската сала Гемиџи. Организаторите велат дека имаат целосна поддршка од семејството на Тамара за организирање на хуманитарниот концерт и покрај тоа што родителите бараа одговорност од надлежните. Поддршка за концертот веќе пристигнала и од локалната самоуправа. Единствената цел е да се соберат потребните пари за операцијата на Тамара за што пократок период и таа веднаш да замине во Хрватска. На луѓето ќе им бидат потребни во секој момент од лекувањето на Тамара средства и тоа е и нашиот план. Ако фондот одлучи да излезе во поддршка на семејството Димовски, тогаш овие средства повторно, кои што ќе бидат собрани на концертот, повторно ќе им бидат доделени на семејството да се искористат во лекувањето на Тамара. Тамара итно треба да се оперира со оглед на тоа дека ѝ се заканува траен инвалидитет. По одржувањето на концертот, оваа група граѓани ќе се обидат на уште неколку начини да влијаат на прибирањето на потребната сума. Исто така организираме, во план сме да организираме голема кампања на социјалните мрежи со скоро сите познати личности од Македонија и да ги поттикнеме и останатите граѓани на Република Македонија со ознаката Фондот за Тамара да постираат фотографии на своите профили со цел да се разбуди свеста кај луѓето, не онаа хуманата, туку свеста дека ова девојче има проблем кој што треба да се третира со години, дека не е само овој концерт сега и оваа операција сега. Фондот за здравство пред речиси една недела го одби барањето за покривање на трошоците за операција во Хрватска, со образложение дека истата може да се изврши во ургентниот центар. Инаку вчера министерот за здравство најави дека целосно ќе се преиспита случајот за малата Тамара.